uz prerabotnički da su štednaš Petkovski bije i brani. Dimovski ostanova 2:0. Kod golman sega Šarkovski, Filip Petkovski bije i 3:0. Vodi Rabotnički so 3:0 po 54 minuti. Постигнува гол Филип Петковски и ми се чини дека тука е крајот на дилемата околу тоа кој ќе ги освои бодовите од овој дуел меѓу Работнички и Македонија Ѓорче Петров. Филип Петковски во 55-та минута му носи преднос на Работнички од 3:0. Уште една шансата по која падна третиот гол Шарковски, забележа дека е слободен неговиот соиграч. Прецизно додавање и овој бие во небранитиот дел од мрежата на Стојан Димовски. 3:0 за Работнички. Петар Петковски 29-та, автогол Мишевски 30-та и Филип Петковски во 55-та минута за 3:0 за Работнички.